и добро дојдовте во втората епизода на Майнкрафт. И денеска ќе правиме машина која пушта огнени топки. И треба да се земе камен, мазен, црвена светилка, црвен камен, појачивач, рачка и огнени топки, да. И еве вака, еве ја така како изгледа. И доста е добра. Еве вака, испуштувам. Еве сега ќе ви покажам како се прави тоа. Вака три коцки и нагоре четири. Еве вака. Аха, автомати заборавив. На девет исто. И еве ги ставаме тука, тука, тука и овие. Овие два понапред, зашто вака нема да ми пукаат. Мора вака да ми бидат и сега кршиме вака, вака за тоа. И вака кршиме, вака, вака и вака и ова. И од позади вака треба. Сега идеме на друг дел. Ставаме тука црвена светилка, тука црвена светилка, тука црвена светилка и тука црвена светилка. Црвен камен таму ставаме. Исто така и тука појачивач и ова вака го заобиколуваме со црвен камен. А да не заборавам, тука појачивач и тука, зашто овие две нема да ми пукаат. И сега вака правиме. И тука ставаме црвен камен и една рачка за да запреме. И сега ги полниме сите автомати со ова, со огнени топки. Еве вака, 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 вака. Машинава мене ми се свиѓа, па на вас не знам. Треба да се земат уште три. Вака, вака и вака. И да видиме сега машината дали работи. Машината е совршена, работи. И тоа е тоа за денес, луѓе. Фала што го гледавте ова клипче, се гледаме наскоро. Чао!